Според досегашните сознанија, коронавирусот се пренесува главно преку директен контакт со заразено лице на растојание од 2 метра, кашлање, кивање, гласно зборување и индиректен контакт со допирање на загадени предмети и површини, каде вирусот може да преживее краток временски период. Луѓето кои што живеат во европскиот регион треба да следат едно главно правило: да се заштитат себеси и да не ги разболат другите околу нив и да се грижат за своето здравје додека патуваат, придржувајќи се кон упатствата што ги добиваат од јавните здравствени установи и Светската здравствена организација. Луѓето треба да преземат едноставни мерки, како одржување на хигиена на раце и респираторна хигиена, мерки кои помагаат и за заштита против грип, но и за други заразни заболувања. Особено е важно луѓето да добиваат информации од сигурни извори, за да не бидат под влијание на гласини. Затоа треба да побараат информации од интернет страниците на Институтот за јавно здравје и Светската здравствена организација. За сите патници кои доаѓаат од ризичните земји на ковид-19, согласно препораките на Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство и владата, се препорачува домашна изолација во траење од 14 дена од денот на влегувањето во земјава. Домашната изолација подразбира 24-часовен престој во домашни услови во текот на 14 дена. Препораките опфаќаат само набљудување со следење на здравствената состојба, само проверка на телесната температура и им се дава едукативно-информативен материјал со препораки на кој ги има броевите на дежурните епидемиолози од Центарот за јавно здравје за контакт во случај на промена на здравствената состојба, при појава на симптоми на покачена температура, кашлица и отежнато дишење, се вели во препораките кои што ги објави Институтот за јавно здравје.